Sine moj, čuvaj gi mojte zborovi i zapazi gi mojte zapovedi pri sebe si. Pasi gi mojte zapovedi i gi bideš živ i mojata pouka kako zenicata na svojeto oko. Zavrzi gi na svojite prsti, zapiši gi vrst pločata na svojeto srce, reči i na mudrost moja sestra si i razumot na reči go rodnina. Za te čuvat od žena preljubnica, od tuginka koja zboruva laskavo. Koga bev ennaš pri prozorecot na svojata kuća i gledav nadvorni srešetkata, vidov među lesnoumnite, zabeležav među momčinjata. Синјата неразумен младец поминуваше по улицата покрај незиниот агол и чекореше по патот на незината куќа во примрак меѓу денот и вечерта кога се спушта ноќната темнина и ете го сретна жена облечена како блудница и со измама во срцето беше тврдоглава и разуздана незините нозе не застануваа дома беше част на улиците част на раскрсниците и дебнеше при секој агол и го фати и го полюби и му рече со безобразно лице бев должна да принесам помирителна жртва и денес го исполнив својот завет. Затоа ти издедов во пресред да те барам и те најдов. Своето легло го послав со килими, со везени египетски покривачи. Својата постела ја намирисав со смирна алој и канела. Ајде да се ситиме со нежности до утрото и да се насладуваме во љубовта, зашто мојот маш не е дома, отиде на далечен пат. Зеде со себе кесе со сребро, а ке се врати дома од два и при полната месечина. Така го заведе со своето наговарање, годлече со своите мазни усни, и тој тргна лудо по неа, како што волот оди на кланица и како што еленот заплеткан во мрежата чека додека стрелата не му го прониже црниот дроб, и како птицата што влетува во клопката, а не знаејки дека тоа ќе ја чини животот. Затоа, сине мој, послушај ме и чуј ги зборовите на мојата уста, нека твоето срце не застранува по незините патишта и нека не скита по незините патеки, зашто мнозина ги рани смртно и ги падна, и мнозина се оние што ги уби, патиштата низ незината куќа водат во пеколот, долу во собите на смртта.